Во наредните 40 на минути испланиравме тројца соговорници и темата ќе биде практично иста. Што се случува со Македонското собрание и што се случува со евентуалните варианти, можности, доколку се свика, доколку не се свика, што ќе се случува со изборите и така натаму. Првиот соговорник, првата соговорничка која што имаме на линија е една од актуелните подпредседателки на Собранието на Република Северна Македонија, госпоѓа Фросина Ременски. Ременски, добро утро. Добро утро, Сашо, и за вас и за сите во вашата редакција и за слушателите на утрински брифинг. Вие сте се уште подпредседател на Собранието, но според толкувањата во распуштено Собрание, кое што не може, не сака или не треба да се свика, како го доживувате сега вашиот статус? Функционирате како подпредседател и сте обичен граѓанин кој што седи дома и ги следи настаните преку медиумите? Така е, Сашо, ги слушаме сите толкувања кои што деновиве ги даваат сите кои што и се повикани и не се повикани да го толкуваат уставот во тој дел за мандатот на пратениците. Меѓутоа, настрана функцијата подпредседател на Собранието на Република Северна Македонија, сите ние, пратеници во овој парламентарен состав, имаме мандат до верификација на мандатот на следниот пратенички состав, така што нашиот мандат трае и ние сме в собрание во распуштање, мислам во оставка, но секако дека Уставотворецот дал одредени правни можности и ситуации во кој случај може и така распуштено собрание да заседава и да донесува одлуки во интерес на состојбата во која што се наоѓа општеството заради прогласената воредна состојба. Свести сте дека се стручните мислења поделени околу вас. Добро, велите дека и тие што треба и тие што не треба не даваат мислење и така натаму. Меѓутоа, еден добар дел од овие стручни мислења велат дека вие немате право да повторно го свикувате собранието. Знаете како, кога ќе ги слушате дебатите, особено последните два дена, се добива впечаток дека повеќе аргументи се даваат зошто собранието не треба да се свика и односно да се состане и да верификува одлуки за прогласување на воредна состојба, со тоа да даде и правна валидност и сила на уредбите што ги носи владата. Од друга страна пак имаме многу малку мислења кои што се на страната на аргументите и на целисходното и вистинското целовито толкување на уставните одредби кои што ги даваат овие можности. Знаете, дебатата за свикување на собранието и одлучување односно потврдување на одлуките за прогласување на воредна состојба од страна на претседателот на републиката беа актуелни во периодот на носење на втората одлука и скоро и да немаше дебата околу можностите и обврските на собранието дури и во воредна состојба. Меѓутоа, в деновиве кога се најави поднесувањето на иницијативата за свикување од страна на пратеници, преобладуваат дури за моје чудење и експертски мислења кои што не ги читаат целосно и дословно, не ги интерпретираат одредбите од уставот и одлуките на уставниот суд што имаат, што се извор на правото, што даваат и ја наметнуваат и обврската на собранието да верификува вакви одлуки од кои што пак произлегува понатаму, како што кажав, и правната сила и секако легитимитетот, валидноста на уредбите што ги носи владата. Добро, така, прашам. Повеќе слушнавме аргументи против свикувањето, отколку аргументи за. Првиот човек на собранието кој се уште е председател на ова распуштено собрание, господинот Тала Џафери, имено стои на позицијата дека собранието не може повторно да се свика. Вие како подпредседател сте во некаква комуникација со господинот Џафери? Значи, ние имаме комуникација со претседателот на собранието, секако и меѓу нас пратениците комуницираме по однос на овие дилеми. Јас конкретно со претседателот Џафери немам разговарано на конкретните прашања,
освен секако што ги слушам неговите аргументи што ги изнесува во јавноста, и секако тоа е негово легитимно право да ги изнесува како такви, меѓутоа и пратениците имаат легитимно право да поднесуваат иницијативи пред председателот и секако тој написмено да одговори и да ги даде аргументите за или против. Сега со тоа, со други зборови, очекувате дека на оваа веќе формална иницијатива која што се поднесе, Џафери ќе треба, бидејќи тој се уште молчи, ќе треба денеска, утре да одговори на некој начин? Јас не навлегувам во таймингот кога ќе одлучи по иницијативата. Верувам дека тоа ќе биде многу, многу брзо. Очекувам да има поинакви аргументи од аргументите кога беше прогласена воредната состојба во месец март, кога се дадоа тие аргументи зошто не се спитува собранието. Сега имаме поинаква обштествена состојба, односно имаме истечени рокови кои што се во Уставот определени со одлука за самораспуштање на собранието, така што верувам дека ќе има и други образложенија кои што одат во насока на тоа дека собранието треба час поскоро да ги потврди одлуките за воредна, прогласување на воредна состојба, со тоа да им даде секако и валидност и верификација на, на уредбите кои што ги носи владата и секако потврда на истите преку соодветна, соодветна процедура. Добро, Миклам, тоа... за јавноста е многу важно, господин Ордановски, да има представа за тоа на што инсистираат пратениците. Пратениците инсистираат на духот на парламентарната демократија и на вистина на воспоставување на вистинскиот однос помеѓу властите, дури и во воредна состојба. Знаете, за мене малку е несватливо колку многу аргументи има против свикување на парламентот, дури и во ситуација која што сме ја немале изминативе 30 години. Ако знаеме дека ние во овој период воспоставуваме правна пракса во носење, верификација и контрола на одлуките во воредна состојба, која што сме ја немале 30 години, можете да замислите каква би била правната пракса доколку не биде поставена на здрави основи и темели во следен период кога би можеле да имаме слична ваква ситуација, имајќи ги во предвид информациите кои што доаѓаат и од Светската здравствена организација и од големите лидери на европските земји кои што најавуваат период во кој што многу често би се наоѓале во ваква ситуација. Господин Ременски, не е ли парадоксална ситуацијата? Власта бара да се свика собранието. Собранието во принцип е контролен орган на власта, би требало да биде. Опозицијата изразува резерви кон тоа. Не би ли требало да биде токму обратно? Опозицијата, бидејќи гледаме, распуштени собранија има низ целиот свет во оваа ситуација. Се најдоа неколку земји, големи демократски земји во слична ситуација. Од вчера почнува да функционира и британскиот парламент, кој исто така беше распуштен. Како ја објаснувате оваа парадоксална ситуација? Да власта бара, тоа се главно иницијаторите на оваа иницијатива, се пратеници од власта, а опозицијата изразува сомнежи и резерви. Од што се плаши опозицијата? Мислите дека има основа да се мисли дека нема да биде тоа само оваа иницијатива како што вие објаснувате, туку нешто ќе има во врска со воредните избори за кои се плашат дека може да се создаде некакво ново мнозинство, некакви презакажувања на роковите. Што се крие зад сите тие сценарија? Јас не би можела да оценам што се крие зад ставот на опозицијата по однос на тоа, на свикувањето на собранието. Имајќи во предвид дека ние имаме и политички консензус околу воредната ситуација по однос на пандемијата од коронавирус. Значи, тука нема двојба дека има политички консензус околу сите политички чинители во државава и парламентарни партии за тоа дека е потребно, дека се потребни воредни мерки и овластувања што ги дадовме со одлуката за воредна состојба на владата
во овој период. Меѓутоа, не можам да разберам зошто верификацијата и легитимирањето на тие одлуки кои што се алфа и омега, како што кажат, во валидноста и правната сила на уредбите, да биде верификувана од собранието како што го налага тоа уставот. Знаете, уставот не ја дава можноста на председателот исклучиво да донесе одлука, туку ја наметнува и обврската таа одлука да биде потврдена во собранието кога тоа има можност да се состане. А Уставниот суд во 2016 година ја дава таа можност токму преку решението со кое што се вели дека може да се состане и распуштено собрание во случај на воредна и воена состојба. Ние таква состојба имаме и секако зачудува нели и демократскиот капацитет на многу, да кажеме, интелектуалци кои што се против свикувањето на парламентот во ваква ситуација, кога ги имаме, да кажеме, и најголемите ризици за правен волунтаризам што може да произлезе во носењето на одредени одлуки, а секако многу и прашања од аспект на почитување на човековите права. Ние скоро и да не слушнавме дебати по однос на овие клучни прашања. Уставниот суд... Да, поведе. Уставниот суд ја има во континуитет таа обврска за контрола на законитоста и уставноста на правните акти што ги носи и собранието и владата во овој случај и мора по службена должност да ги преиспитува. Меѓутоа, контролната функција на Уставниот суд не е во ист размер и во ист дух како што е контролниот механизам на собранието. Јас сум должен да известам дека ние се обидовме денеска да вклучиме и представници од опозицијата, од ВМРО-ДПМНЕ. На крајот, после разни преговарања и договорања, тие сепак ветија дека тоа ќе бидат во состојба да го направат од понеделник. Може би чекаат да видат и каков ќе биде развојот на настаните. Госпожо Ременски, за крајот да ве прашам, со оглед на целата оваа ситуација и најверојатниот исход дека собранието, барем ако се слушаат ставовите на господин Џафери, нема да се состане, значи ли тоа дека автоматски течат раковите за изборите од денот кога ќе престане важноста на втората воредна ситуација што ја прогласи председателот Пендаровски? И тука има бројни дилеми и дискусии, иако малку срамежливо се отвара оваа тема во јавноста. Знаете, роковите, собранието е наменски распуштено. Значи, распуштено е заради одржување на изборите кои што требаше според предвиденото да се одржат на 12 април. Значи, веднаш по одлуката за распуштање на собранието следеше индивидуалниот правен акт од председателот на собранието за кој што е пак рамка за димензионирање на роковите на Државната изборна комисија согласно закон. Кога се донесе првата одлука за прогласување на воредна состојба, владата донесе уредба со која што ги замрзна активностите на ДИК. И јас деновиве слушам различни изјави и дури од представници на ДИК и секако новинарски интерпретации дека датумот на изборите по автоматизам се определува по завршување на воредната состојба, што не мислам дека е така, имајќи во предвид дека индивидуалниот правен акт на председателот е првата алка во изборниот процес. Ако таа била за 12 април, предпоставувам дека треба да се размислува дали е потребен или не е потребен таков факт за новиот датум за одржување на изборите. Кој треба да го донесе тој акт? Собранието или? Тој акт е во исклучива надлежност на председателот на собранието и ниту една, да кажеме, влада, без разлика какви овластувања има во воредна состојба, не може да го замени персоналното носење на овој индивидуален правен акт. Односно, процедурално да, меѓутоа персонално не. Никој не може да биде председател на собрание во воредна состојба, освен актуелниот председател. Така што, кога се зборува за распуштање, тука има и еден друг момент кој што никој не го спомнува,
Затоа што кога се распушта собранието наместки, се распушта и владата и функционира во оставка. И сега аргументот дека собранието е распуштено и не може да се свика, не сакам да доведе под знак прашалник дебата за легитимност на функционирање на влада и носење на одлуки, кои што, да кажеме, се исклучива надлежност на друг орган, во овој случај на председателот на собранието. Затоа очекувам дека овие правни дилеми ќе ги земе во предвид Уставниот суд, во делот на оценката на актите што се веќе донесени и секако ќе му даде, односно ќе овозможи правна процедура која што ќе биде и уставно издржана. Да, ама знаеме дека нашиот Уставен суд не е прославен по тоа да правовремено и со одредена решителност одлучува во вакви компликувани политички ситуации. Ако чекаме на Уставниот суд, може би избори ќе имаме следната година. Секоја институција во даден временски период мора да ја преземе одговорност. Председателот на Републиката, господинот Стево Пендаровски, со исклучителен, сериозен државнички однос пристапи кон донесување на одлуките за прогласување на воредна состојба, имајќи го во предвид јавното здравје на граѓаните и состојбата во која што треба да се носат брзи одлуки. Од тука и Уставниот суд и собранието треба да ја понесат одговорноста што ја имаат дадено согласно Уставот, за да можат да ги донесат одлуките и да не ги препуштаат на органи како исклучот. Знаете, Уставот ги дава тие можности како исклучоци, но секако правилото не треба да се прескокне, затоа што во овој период имаме сите обврска за тој државнички однос. И само за крај, господин Да, бидејќи би морале да поминуваме на следниот сегодник. Да, благодарам за можноста да завршам. Овој собраниски состав изминатиот период донесе клучни државнички одлуки кои што го отворија патот на државата и во членството со НАТО, во НАТО и секако почнувањето на преговорите со Европска Унија. И јас во ниту еден момент не ми е прифатлива дебатата за некакво подведување под знак прашалник на совеста на пратениците да политизираат во овој временски период кога имаме воредна состојба, или пак оние тези дека може би нема да има 80 пратеници за потврдување на одлуката за воредна состојба. Знаете, јас верувам во моите колеги и од опозицијата и од парламентарното мнозинство дека никој, буквално никој нема да се дозволи таков индивидуален и морален луксус да гласа против веќе прогласените верификација на веќе донесените одлуки за воредна состојба, тоа и легитимирање на сите процедури кои што произлегле од потребата да се зајакне нашиот правен и здравствен систем за да може текако да се одговори на оваа пандемија која што не Ви благодарам, госпоѓо Ременски, бевте исцрпна во целата ваша аргументација. Се плашам дека оваа тема нема да се заврши ни денеска, ни неделава, дека ќе има потреба од уште многу аргументирање. Сигурно дека ќе има потреба од поголема и поширока дебата. Така благодарам на можноста и поздрав до сите. Поздрав и до вас.